Се уште неизвестно како ќе гласаат околу 40.000 граѓани чии лични карти се истечени. Поради блокадата на новиот закон, тие не можат да добијат нови лични документи. Од ВМРО ДПМН е велат дека државата си поигрува со интелигенцијата на народот и дека ова е неприфатливо. Ќе кажам си правата либи што уште месец дена нема да издаваат документи. Па изборите се за два месеци скоро. Значи до тогаш они од сега знаат дека ќе немаат лични карти. Апсолутно е неприфатливо. Нека си ги засукаат ракавите, нека си направат тендер како што треба да личи тој тендер и нека си издаваат документи. Но портпаролката на СДСМ, Богданка Кузеска, уверува дека владата се обидува да изнајде решение. Владата предводена од СДСМ работи на изнаоѓање на системско, целосно решение и начин да го обезбедиме уставно за гарантираното право граѓаните да не бидат исклучени од избирачкиот список заради истек на личните карти. Според премиерот Заев, причината за блокадата на законот за личните карти се илјадниците амандмани што ги поднесе БЕСА. Со оглед на тоа дека во октомври има избори, премиерот Заев рече дека ќе предложи да се изнајде решение, да се гласа со истечени лични карти или пак на друг начин. Инаку Кузеска уверува дека владата во соработка со Македонската банкарска асоциација изнашла решение овие граѓани да можат да ги подигаат своите пари и со истечени лични карти.